ВМРО ДПМН е за предвремени парламентарни избори. Барањето го испорача лидерот на опозицијската партија. Како аргументи зошто да се оди на итни избори, а не на опцијата за ново парламентарно мнозинство, Христијан Мицковски ги наведе, како што ги нарече, функционалност и ефикасноста на новоизбрана влада наспроти старата, како и способноста за справување со предизвиците, како што енергетската криза, економската ситуација, пандемијата. Јасно дека Зоран Заев, дури да си поднесе оставка, министрите ќе продолжат да го представуваат неговиот корумпиран систем, кој на овие избори доживеа на два пати неуспех. Два пати беше поразен. Затоа сметам дека прва опција, формирање на ново парламентарно мнозинство, нема да даде нова енергија, потребна за реформите. Нова тиднина која ќе градиме и решавање на овие наталожени проблеми. Тоа само ќе не внесе во нови разговори, преговори, понуди и слично, кои ќе го разводенат капацитетот за управување на институциите и ќе се креира погрешна слика која нема да ја пресликува волјата на народот изразена на изборите кои што току заврши. Затоа, почитувани сограѓани, во овој момент најдобро решение за Македонија е без одлагање брзи, предвремени парламентарни избори со почитување на уставните и законски рокови. Одговорот на барањето на Мицковски брзо стигна. Тој гласи не. Инсистирањето на брзи избори за власта е доказ дека најавите на опозицијата дека се подготвува ново парламентарно мнозинство паднале во вода. Партиите од владината коалиција на советничките листи овие избори освоија над 419.118 гласови, што е за 19.090 гласови повеќе од гласовите на партиите од опозицијата. Парламентарното мнозинство е стабилно и одговорно кон иднината на државата и народот. Христијан Мицковски не може да направи парламентарно мнозинство бидејќи има опасни планови за државата. Во име на гласовите на граѓаните кои ги освои владината коалиција кои се повеќе од гласовите на опозицијата, во име на нужноста земјата да продолжи напред во решавање на последиците од пандемијата и во соочување со енергетската криза, во име на потребата да ги вложиме сите напори да ги почнеме преговорите со Европската унија, ова парламентарно мнозинство нема да ја стави државата на ризик и нема да гласа за брзи предвремени парламентарни избори, пишува во соопштението на СДСМ. Владеачката партија, чиј лидер и премиер Зоран Заев најави оставка, не соопштува други детали околу тоа кој би можел да го наследи и кога ќе се ефектуира таа оставка. Во игра и можноста за нова средба на Заев со владините коалицијски партнери, најверојатно до крајот на неделата, за да се утврдат наредните чекори, откако лидерите начелно договорија дека за сега нови парламентарни избори ќе нема. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.